Неполни 2 месеца по поставувањето, споменикот на Методи Андонов Ченто влезе во илинденската празнична агенда. Прв што зборуваше пред споменикот на првиот председател на президиумот на АСНОМ беше спикерот Велјановски, кој во моментот ја има истата функција како Ченто во АСНОМ. Под високо дигнатата мермерна рака на Ченто, Велјановски објасни дека членството во ЕУ и НАТО се продолжение на идеалите на Андонов, но дека и покрај сработените обврски, Македонија наишла на блокада. За жал, иако ги исполнивме условите за членство во НАТО, иако уште минатата година добивме препорака за отпочнување на преговори со Европската Унија, ни се случуваат блокади. А причината за ова е само една: националниот, културниот и јазичниот идентитет на македонскиот народ. Во нашата историја ова не е прв пат некој да се обидува да го негира нашиот национален и културен идентитет. Но македонскиот народ секогаш успевал да го зачува. На Ченто му се поклонија и власта, и опозицијата, и албанци и македонци, и домашни и странски организации, и соборци и наследници. Поголемо учествување до ова што сакате. Мислам да морamo да дадаме почит на човекот што се бореше за нас и да го почитуваме. Македонските борци од Втората светска војна се горди на својот, но и на Крушевскиот Илинден. Но не знаат зошто никој не им одаде почит на нивната жртва, дадена пред да го изборат АСНОМ. Односот кон паднатите борци мора да биде постојан и трае. Веројатно е направен превид денеска што само самената делегација на Сојузот на борците ќе отиде пред споменикот на првиот командант. Првата македонска народно-ослободителна војска предходела на ова што е создадено со АСНОМ и на првиот президиум. Методи Андонов Ченто беше избран за прв председател на президиумот на АСНОМ, но по завршувањето на војната во 45-та паѓа во немилост на комунистичката власт поради барање за поголема автономија на Македонија во составот на Југославија. Осуден и лежи 10 години затвор. По излегувањето од тешките последици на затворската келија се разболува и умира 1957.